Веслање на даска, Падл Клаб, наши редовни гости во Македонија наутро, овој пат најавуваме нова сезона. Јас со нетрпение очекувам да поразговарам со Дамјан Петрески од Падл Клаб Скопје за тоа што ќе донесе новата сезона. Добро утро официјално. Добро утро, фала на поканата. Постојано известуваме за некој надпревар, што сте го освоиле, колку добро сте поминале на некој настан кој што сте го организирале, но всушност веслањето на даска преиде во еден спорт во кој што секој може да учествува веќе. Буквално така. Доаѓаат кај нас на наши обуки буквално луѓе од 8 до 88 годишна возраст и се буквално сите првенци, да не речем, можеби 90% од луѓето кои не доаѓаат на нашите обуки се првенци. Некои сакаат да си ја усовршат техниката, но најчесто не доаѓаат луѓе кои прв пат веслаат и буквално нема некоја граница, можеби со некои хронични заболувања, тешки повреди кои имале, па да имаат проблем за исправањето на даската или издржањето на баланс на самата даска, но веќе толку е чест спортов да луѓе што можеби не сакале на почетокот, веќе го гледаат толку често и сакаат да пробаат нешто вакво. Тука ни се и инсертите, тука ни се и фотографиите, да подсетиме што беше тоа веслање на даска. Сега колку и да изгледа вака страшно, кога ќе се види колку да изгледа дека е невозможно, оној факт кој што побива Дамјан, велиш и луѓе кои што вака кога ќе ги видиш на улица несигурно чекорат, се исправаат на даска. Да, јас исто тоа го мислам. Најчесто луѓето кои мислат дека ќе имаат најголем проблем, они се први кои се исправаат на даска, а луѓе кои можеби имаат некоја фитнес позадина со јога што се бават, тие имаат поголем проблем, барем ако им треба на некој 5 минути да се исправат, на некој му треба 15 минути да се исправи, но секој случај почетокот ни е на колена, секоја обука ја почнуваме така. Се исправаме на даска кој како ќе се чувствува постабилен ни самиот дел од веслањето, така да на некој можеби му треба малце, на некој повеќе за да се исправи, но најчесто сите се исправат во првите 10 на 15 минути од самата обука. Првично го правиме тоа на обала, го објаснуваме техниките, сигурносните фактори кои треба да ги запазат пред веслањето, за да може да си имаме едно поголемо уживање дори сме на вода. Добро, се е возможно, доколку се сака, значи се може, нема ограничувања. На 15 април започнува новата сезона, со нетрпение сезона оваа година, да. Бога ми, членовиве буквално секој ден ни пишуваат, а се подобри времето. Ми искачаме на нова година, било што и да се случува со временските услови надвор, која се на убава страна, која е сончево, знаеме максимално да го искористиме и да искочиме, но не е како што ги имаме активностите после 15 април да сме многу почесто на вода како во тој период, кога ни е нас реално сезон. Добро, 15 април кога ќе започнете, може било кој што сака да ве контактира? Реално почнуваме со активности со рекреативци најчесто од мај, бидејќи е потопло. Мај самиот месец, а и октомври кога завршуваме сезоната ни се дождливи, така да не предвидливи се толку за да може да ги организираме овие обуки и тренинзи. Но со членовите почнуваме официјално секоја година, веќе седма оваа ќе ни биде на 15 април и завршуваме на 15 октомври, но за рекреативци почнуваме од 1 мај. Така да од 1 мај веќе кој сака може да ни се придружи. Многу од луѓето кои си веслаат сами повеќето бараат дружба, сакаат со некого да се на вода за да не веслаат сами, така да у принцип активностите ни се од мај до крајот на септември, пошто април и октомври се доста непредвидливи, барем временски услови за да може да организираме некои вакви активности околу вода. Секогаш ми беше многу интересно тоа дека вие веславте на Козијак наутро рано, во 6 часот наутро до 8 пред работа, како еден вид на спокојство, мир, спорт, рекреација, се во едно пред стартот на работните обврски. Баш така, малце да еден убав почеток на денот, не само за мене, буквално за секој кој доаѓа со нас, да се избегне таа гужва са бајле, одејќи према работа или враќајќи се од работа, знаете какви гужви знаат да фатат во Скопје конкретно, така да ги избегнуваме тие са бајле, почнуваме многу порано неголи повеќето од луѓе кои се будат кај нас. Ние сме веќе во вода, се разигруваме малце за пред да почне денот и работните обврски, бидејќи најчесто ги имаме активностите од понеделник до петок, сабота и недела сме по цел ден у вода, сме по околни езера, како и оваа година имаме доста организирано настани низ цела Македонија, да ги активираме овие малку
не толку познатите езера кај нас, барем што не се посетуваат толку често, освен од локалци. Конкретно имаме настан на Калиманци, на Глобочица, каде што повеќето луѓе одат можеби само за риба. Овој пат ќе одиме од оваа година да ги пробаме да ги активираме и луѓето што се во тој регион. Има и други веслачки клубови кои сакаме да ги активираме, бидејќи си прават активности или на наши везера, Скопски везера или во Охрид најчесто, но веќе анимација и на помалите места за да може да се го прошириме спортов барем колку што можеме. Кога веќе го споминавме Охрид, не може да не го споминеме и традиционалниот настан кој што и летово се подготвува, кој јуни? 23 јули. Јули, 23 јули, добро. Да, баш на средина на летото. Пробуваме да избегнеме ланската сезона, имавме многу гужва во Охрид, пробувајќи да стигнеме и да го организираме све да биде на време. Беше околу 2 август тој викенд кога сите беа... жижата, што би рекле народно. Една од поентите беше да го направиме тоа за што повеќе луѓе да не видат, да видат самите луѓе на плажа, да видат токаа бројка на луѓе кои поминуваат и да се заинтересираат за овој спорт, секако да го дигнеме на некое повисоко ниво, а истото и ова што го правиме со посета на различни езера низ Македонија за да запознаеме што повеќе луѓе со овој спорт. Имаше лани кога зборувавме тука веднаш по настанот, интересно беше тоа дека имаше многу заинтересирани. Како иде пријавување, иде претходно или директно кога ќе биде настанот може да дојдат и да ви се обратат? Има многу организации околу ваков настан, така да многу е битно што порано да се пријават. Завршува пријавувањето еден месец пред самиот настан за да може подобро да го организираме, така да што поголема бројка добиеме за колку луѓе ќе учествуваат на самиот надпревар на почеток на годината, што подобро ние ќе може да го организираме. У ситуацијава ја затвараме негде на 1 јуни регистрацијата за самиот настан. Може се пријави секој кој има своја опрема, не може да изземат од кај нас. Квалификациите, бидејќи мислиме дека секој може да заврши оваа 25 километри рута, 26 конкретно е, авантура низ Охридското езеро. Ова се слики од Охрид, од Ланичина, така? Да, ова се ланските слики, со тоа што мислам дека луѓе со несоодветни даски за ова ни дојда лани и сепак нема проблем да го поминат цел кросинг на езерото во Охрид, со тоа што го правевме групно. Сите идевме заедно, се чекавме на паузите, имавме 2 паузи, ги правевме на Трпеца и на Лагадин и полека се придржувавме кон целта, ни треба отприлика 7 сати за оваа авантура да се заврши. Оваа година ќе имаме и трка и авантура како ланската, каде што пак ќе се оди групно, а тие што се тркаат ќе си одат по некоја пократка дистанца, ќе биде 22 км за нив, за да може што попрво да стигнат до Охрид. Бидејќи се почнува од Цветинаум, буквално најубавиот дел од Охридското езеро ќе имаат прилика да го видат веслачите, така да моја препорака би било што повеќе луѓе да се пријават за поинтересно да го направат, да биде ова искуство не само за нас, туку и за сите кои се пријави. А дотогаш може искуство да се стекне, доколку оние кои што мале веќе искуство од 15 април ве побараат, а оние кои што немале од 1 мај. Бога ми баш. Да, ве побараат. Некоја рута, да речеме, веќе испробана и проверена, вие Козјак, да речеме како подготовка пред летото? Мислам дека немаме езеро кое не сме го веслале кај нас. Ми спомена дека ја избегнувате матка од причини што е матка студено. избегнуваме со почетници, бидејќи не е убаво да паднеш и да се шокираш од колку е ладна водата, горе-доле константна. И да се откажеш. Да се откажеш, да се исплашиш од нешто такво. Во принцип неконтролирано паѓање на сами обуки нема, освен од луѓе кои не ги следат инструкциите. Се дојдени со партнерот, сака да се покажат пред нив, па се исправаат пред време, не слушаат каде треба ги поставиш нозете, кога да се исправиш и така од шала пријатели се удираат со даските на вода, сакајќи да го бутне едниот другиот или така да во принцип такви паѓања имаме со тоа што сакаат да се освежат, сакаат да паднат во вода, но кога ги правиме активности во овие периоди од годината, пожелно е да не се падне. И матка избегнуваме со почетници само заради тоа. Реално избегнуваме да ги однесеме на место каде што би имало шанса да паднат. Тамо секако има и кајчиња, многу е тесен кањонот, па знаат да направат бранови, брановите се удираат од карпите и пак се враќаат кон нас, така да најчесто е клекни стани тамо само за да избегнеме паѓање во вода.
најчесто ги правиме активности буквално на било кој извор освен Матка, бидејќи сегде е потопла водата, него ли овде кај што има неколку извора во самото езеро и е буквално преку целата година константна температурата. Така да нема врска локалното население, македонска каменица ќе не бара за во Калиманци, него ќе не бараат за во сега Тиквешко езеро, така да сите си бараат да бидат што поблиску до својот град, за да може да ги изведуваат овие активности. Така да Матка ни е најмногу за Скопјани кои ја бараат, кои се членови можеби кај нас, па често сакаат да отидат. Секако не се активностите пред да почнат со кајаците со членовите, за да може да ги избегнеме овие гужви, да имаме еден правилен тренинг како што треба. А другите се буквално сами сме на езеро, кај да одиме, нема никој. Освен рибари, можеби со некој кајче да поминат колку да направат здраво. Таа е убавината. Магични се утрата. Бога ми, кај нас тишина. Конкретно многу луѓе немаат прилика, но кога почнува денот, кога се изгрева сонцето, најчесто испаруваат езерата и буквално изгледа магично. На последната посета на Беровско, толку сакавме да го фатиме, многу мала нијанса од езерото фатиме кај што е магловито и целото испарува и буквално како си некој мистично езеро. Но тоа се случува и на Матка кај нас, се случува и на Козја, која толку рано се почнува буквално да фатиме таа промена на температурата, каде што испарува самото езеро, бидејќи наједнаш искача сонцето и го затоплува. Буквално магично изгледа. Она што го раскажувавме, го дополнивме со фотографии и доволна причина сите оние кои што ги заинтересиравме од 15 април или 1 мај да ве побараат. 1 мај се надам за рекреатици, више тие кои сакаат да не исконтактираат до 15 април, веќе не исконтактирале. Така, подготвени. Дамјан, ти благодарам што беше денеска нашиот соговорник.